Ljube golemo, dojdi ti so nego. Zeleno. Majka mu je, dojdi ti večera. Pesni uvesti, nek se spira, dojdi na svima ti. Ajde, evo pa ja. Evo pa ja, Zoran. Panove. Dobrata, iskrena, ljubav. Измаринираното месо кое е сечено на мали парчиња, заедно со суви пиперки се става во експрес лонец да се свари. Паренето месо сега го ставаме да го пржиме на масло. Малце месо да диста. А во меѓувреме ги подготвуваме преостанатите состојки. Ова јадење ќе го зачиниме со туршија, зелен патлиџан, морков, карфиол и пиперка. Да, да. Paskem bal, stvari su krivi, di mala devojko, dođi da živiš. Денеска ќе користиме диво свинско месо, направено на посебен начин, саламура, за да имаме нешто... Кој ни го даде? Ова е донација од Димитар. И ќе му даваме посебен шмек на нашиот ручек. И нормално, додека се спрема, малку мезе. Кози, кашкавал, чи пача без незе не се почви. Салата имаме туршија и неодегливите пашки или джимеринки, како ше гаде. Е. А и обезно и панаракивче, знаеш. Пипирче. Ајде, да поможи Дина. Ништо не прашва, мора да се пробва. Треба го.
Makedonija. Super.